Диаспората може и треба да игра поголема улога во иднината на Република Македонија. Иднина која нуди работа за сите, особено младите, подобро образование, чист воздух, функционален здравствен систем, правна држава, како и инфраструктура која Македонија ја заслужува како центарот на Балканот. Последниот попис беше во 2002 година. Оттогаш верувам дека бројките се паднати драстично и денес има повеќе Македонци надвор од Македонија отколку внатре. На диаспората и треба пратеници кои ќе се борат за подобра Македонија. Пратеници кои ќе ги претставуваат интересите на диаспората и пратеници кои ќе ја засилат мрежата со татковината. Вашиот глас е вашата иднина. Сите имаме фамилија и пријатели во Македонија и сакаме подобра држава за нив. Ве повикувам да се регистрирате што масовно до 11 март на diaspora.sec.mk. Бојкотирање на референдумот беше правна одлука, поради носеше промена на уставот и името. Без разлика, пак го протуркаа нелегално. Протестиравме против промена на името, но сега е време таа енергија да ја претвориме во масовно гласање. На изборите во диаспората на 11 април. Имате до 11 март да се регистрирате. За еден пратеник да се избери треба 6700 гласови. Ова е наша шанса. Можеби последна. Да ја вратиме Македонија на прав пат. Вашиот глас е вашата иднина, нашата иднина. Да живее Република Македонија и ви благодарам на вниманието. Поздрав!